ne smije da ga abolira. Nikako ne smije da ga abolira. Znači, nema pravda, nema mir. Toliko. Што го направи денес председателот на Република Македонија е погреб на јунака веќе речи си мртвата демократија во оваа земја. Тотално противустана, тотално противзаконска, неоснована, неосмислена, значи тотално е против државата. Со ваква одлука и ако продолжат да носат вакви одлуки, нема да остане ништо од правото во Македонија. И тоа најмалку што го имаме, што може да се потпре на институциите, ќе се загуби и ќе стане неподносливо за живење. Една будала што може да направи, сто паметни не може да го оправат. Е, ние се правиме сто паметни дека може да го исправиме тоа. Како ја коментирате одлуката на претседателот Иванов? Кој е тој?